Какво е чувството е да се участва на новия ораторски натревър, освои първа награда и що ким поръчаш на тие, што сакат да се обидат во иднина? Како што знаеме, литературните конкурси поделчево се чести, но ораторството е новитет. И сметам дека ова беше прекрасно искуство кое што е, во кое што сум пионер. Мислам дека треба да прерасне во традиција која што ќе се повторува, бидејќи на вистина, иако се чини дека е мал настан, ова на вистина значише многу за мене, и за мене како личност, и за моите искуства. Благодарам.